Пуштена во употреба новата спортска сала Крстени Сиркова на селбата Ченто. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со дел од владиниот тим и градоначалниците во посета на општина Газибова. Салата која е дел од 35 спортски сали од најсовремен тип, комплетно опремена со реквизити за одржување спортски натпревари и трибина со 400 седишта. Ова е само дел од оно што го кажа директорот, кој го поширока програма што прави за младите, за живување на спортот, за подигање на здрави генерации, се разбира, ќе продолжиме и во таа насока. Инвестирани се преку 84 милиони денари за изградба на две макро спортски сали. Ова е денеска што ја пуштаме употреба, една спортска сала изградивме во основното училиште на Новоски Боче, каде што патот изградивме и во Екенатовско спортско игралиште. Изградивме игралиште за голем футбол во населеното место Трубарево, и изградиме сега кој единачен тенески терен во основното училиште Григор Прдичев во Железарите. Во селото Стајковци пак беше направен увид во завршените активности на улицата Антон Велковски, која користат над 5000 жители, кои од Груевски побараа во нивното населено место да се отвори и детска градинка. Се направи улица главна, што им е Антон Велковски, 1 километар, и ова улица што гравитира тука и 5-6 населени места кои што ја користат. Кон Сингрич половина е направена, половина сега работиме со атмосферски и со асфалтирање. Е сега овде, значи во следната фаза, следната целиниот период ќе биде асфалтирање на улици дека околу. Значи, фекалната се заврши. Да, да се заврши. Беше инвестиција на владата. Така, да, и владата ни помогна, градот Скопје, општината, значи овде фекалната од тука оди до реката Вардар. Значи беше проект многу голем. Голем проект. Да, значи од тука некаде 12 километри. Од овде беше голем проблем тука. Да, да. Тоа што е најважниот, значи исто. А приклучоците до каде се? За реализирање. Се реализира се. Условите се подобрија во моментов многу. И населението сметам дека е презадоволно. Но би сакал да побарам уште нешто за бидејќи овдека живеат некаде близу 7000. Господинот повеќе знае жители, градинка неаме. Интензивно се гради и улицата Алија Авдович во село Сингилич. Оваа делница ќе добие атмосферска канализација како и современо сообраќајно уредување. Кога ќе биде готово? Па е, се, атмосферската се мислам дека уште кратко 20 на метра. Mm-hmm. Значи овде ќе имаше проблем што стоја атмосферските води. Да сега се собира? Ги... Да, да. И носот. И прави проблеми. Носот, да. Затоа што и нема каде истекува. Вие тука живеете? Тука. Каналот и ќе биде добро. Се сортира супер. Кога ќе се сортира? Питрозарик имаме од двете страни. Значи за да може тука се двете училишта. Само ќе мора таму тесни да се, оти е многу тесно улица. Да, да, толку е, толку колку што е. Колку што можеш, тука ни директорот на школото, секретарот, со местна мазенца збориме граѓаниве да ни излезат во пресред да колку што има простор да го направиме максимално за тротоари. Под полна пареа се гради и улица 10 во село Инџиково, каде лидерот на ВМРО ДПМН имаше средби со граѓаните кои покрај задоволството од досега направеното побараа проширување на паралелките во постоечкото училиште, изградба на детска градинка и поврзување со автопат.